Ранг листата на Академијата за суди и обвинители како семејно дрво, синови, керки, снаи, сопруги на поранешни и актуелни суди и обвинители го поминале филтерот и ќе ја почнат својата правосудна кариера. Меѓу нив има многу звучни имиња како синот на првиот човек на собранието Талат Џафери Барлет. Тој стана познат на јавноста кога проструи информацијата дека го полагал правосудниот испит пред да дипломира. А затоа добил амен наводно од тогашниот министер за правда со дискрециона одлука. Ислам Абази, чие доаѓање на чело на обвинителството за гонење организиран криминал, беше поврзувано со Дуи. Сега за колешка ке си ја има својата сопруга, Албулена Абази. Суди или јавни обвинители, меѓу другите, ке бидат и Зоран Здравеев, син на Киро Здравеев, поранешен председател на Судскиот совет, Илир Јакупи, син на Супхи Јакупи, екс-член на Државната изборна комисија и актуелен судија во Вишиот управен суд. Билјана Иванова, снаа на Цветанка Иванова, генерална секретарка на Собранието. Драган Јосифовски, син на обвинителката Елизабета Јосифовска, која беше дел од СЈО и заменичка на Катица Јанева. Овие нови роднинско-политичко-судско-обвинителски врски очигледно не ја загрижуваат ниту власта, ниту фелата. Председателот на Кривичниот суд Иван Джолев вели дека немал никаква надлежност да прави анализа на кандидатите. Не навлегувам во тоа чии деца ќе бидат избрани за идни суди и обвинители. Се надеваме дека ќе бидат стручен и добар кадар. Од друга страна, познавачите алармираат дека кога роднини на политички и правосудни функционери стануваат кандидати за суди и обвинители, има можност за сериозен судир на интереси и злоупотреба на позицијата. За жал, нас праксата ни покажува дека малку имаме одважни луѓе и луѓе со интегритет во рамки на правосудните институции и перспективата е уште пожална од она што е актуелна состојба, бидејќи доколку вие станете судија или обвинител на начин кој што е спорен, а во случаиве имаме индикации дека нешто такво се случува, прашање е каков судија, каков обвинител вие ќе бидете и каков интегритет ќе имате. Роднинско-политичките врски само дополнително ја нарушуваат и онака ниската доверба во правосудниот систем. Според последната анкета на ИРИ, само 3% од граѓаните целосно веруваат во обвинителството, а 4% во судовите.